Метео, Метео, Велес, Велес, Велес. Метео Велес, 9 мај 2019 година. Во оваа видео прогноза, која што ќе биде малку подолга, меѓутоа подетално ќе презентираме какво би било времето во следниве седум дена во Македонија. Утре, петок, слично време како и денешниот ден, со локални врнежи, понекаде и кратки грмотевици, слични температури, значи такво ќе биде времето во Македонија утре, петок. Во сабота, доста постабилно време, можни се понекаде да има појава на засилен ветер. Порасна температурите, некаде до кај 27 степен би биле максималните температури. Значи, какво ќе биде времето во сабота во Македонија? Во сабота може да видиме во северозападните делови од Балканот, постепено ќе навлезе циклонска активност, која ќе услови доста изразено нестабилно време, со локални врнежи, грмотевици, некаде и невреме. Еве, гледаме дека во северозападните делови постепено навлегува тоа, а бранот што се однесува кон Македонија, тоа ќе се случува некаде одкај западниот дел, одкај Медитеранот. Нема да има негативни температури, ниту во следната недела. Не треба да се плашат земјоделците од негативни температури, ќе има пад на температурите, меѓутоа не е многу. Сепак ќе бидат некаде околу просекот за овој период од годината. И сега може да видиме дека во недела некаде одкај пладневните, попладневни часови, ќе навлезе циклонска активност, доста изразена и нестабилна, која што ќе услови многу врнежи од дожд. Тоа повеќе ќе се случува во понеделник и во вторник. Нема толку да дојде до израз во недела, меѓутоа веќе во понеделник ќе имаме доста изразено стабилно време. Онаа зеленкаста, црвенкаста, некаде и виолетова боја. Тоа покажува дека таму ќе има доста изразено нестабилно време. Ќе имаме и невреме. Ќе има појава и на невреме. Силни изразени грмотевици, засилен ветер, поројни врнежи, кои што тие поројни врнежи ќе условат по ден, два и излевање на речните корита. Значи, изразено нестабилно време ќе имаме во понеделник и во вторник. Треба да се внимава на отворено, доколку се најдете, се стекнете на отворено време, а доколку немате потреба и не мора да испаѓате од своите домови. Се разбира, ова не е паника, меѓутоа предупредување дека навистина во недела и понеделник на повеќе места ќе има доста изразено нестабилно време, некаде и невреме. Што се однесува на следните денови во текот на следната недела, не се очекува целосно стабилизирање на времето. Значи, до кај крајот на следната недела ќе имаме променливо нестабилно време, понекаде ќе има локални врнежи и грмотевици. Ова е изработена временска метеопрогноза до петок следната недела. Уште еднаш да нагласам. Изразено нестабилно време, некаде и невреме, ќе има во понеделник и вторник. Можно е нешто и среда. Метео, Метео, Велес, Велес, Велес.